Значи ветените средства ќе се ги добијат од месец септември, така како што беше разговарано и како што им беше ветено. Може би очекувале средства да добијат во септември, меѓутоа септемвриската плата се добива во месец октомври. Иако ова беше ветено од страна на министерот за здравство Венко Филипче, приватните специјализанти по стоматологија се уште немаат добиенето еден денар од ветените септемвриски пари кои требаше да ги земат во октомври. Нашите барање за исплата на месечен паричен надоместок не се реализирано. Сакаме да подсетиме на изјавата на министерот за здравство, каде вели дека септемвриската плата се прима во октомври. Но денеска е 10 декември, а ние се уште немаме видено ниту пак подпишано договори за истото. Тие се жалат дека институциите топката си ја префрлат едни на други, дека се прават и менуваат списоци, а дека тие се уште немаат никаков конкретен одговор. Ние цело време вртиме во Министерство за здравство, во Министерство за финансии, во Фондот за здравство, но цело време ја префрлуваат топката од едни на други. Ние подпишавме, сега другото министерство е одговорно за вас. Не се прават нови списоци, се менуваат списоците, цело време тоа е одговор. Немаме никаков конкретен одговор. Тие се жалат дека немаат земјоту еден денар, иако доаѓаат во смени, некои дури работат по две. Секој ден доаѓаат од други градови, а некои дури напуштиле работно место за да доаѓаат на клиниката за стоматологија. Секој ден да доаѓаме од Велес, од Куманово, јас лично доаѓам од Куманово секој ден. Има колега кој даде оставка на работата која работеше, не зима повеќе надоместок, паричен надоместок, а секојдневно дава дополнителни средства за да доаѓа тука на работа. Тие велат дека ревотот кај нив е голем бидејќи ги третирале како деца. Сметаат дека не е во ред да немаат никаква информација до каде е реализацијата на договорите. Порачаат дека ова е последна шанса да се разберат со надлежните и најавија дека следните чекори ќе бидат порадикални.